Те луко цело време дошум не наспат. А не е точно, јас сум спремен наспан се ме јуда нешто однатре ме терам и ка Томче зевај се. Дали е ова што е новата авантура, па вие свикате добро и се. Ај не наспан шуд ми доаѓаш на работа. Ај добро, ма не е то. О, не е то точно. Не така дојдам не наспан на работа, но кој е доставно. Се уште, абе спија све однатре, та бајле кој ќе појдеш на пат. Ама јас, мили драги мој, сум ви ветил и сум ви рекол и да дува, и да вее, и врне, и бура да коси, јас секаде ќе идам и убави вести ќе ви носам. И убави информации од убави села, од убави селски средини. Така и денес, ние сме на прагот на уште една селска авантура. И сега јас си идам, си размислувам дома, викам и каде викам би можел да идам, каде би можел да идам, кој е локал, каде, на кое место да се движиме. И еден ден седам вака, како што седам и пијам, так, так, ми текна, викам, кај ќе одиме. И за денес се договорив и се организирав токму на ова место, во еден дел од Македонија. Поточно, многу пати луѓето ми имат кажано, ма Томче, ти идеш, шеташ низ Македонија, меѓутоа не си поминал Битола, не си поминал Поречие, не си поминал Преспа, не си поминал... Епа, ќе поминам, не може еден Томче, не може се поделам са цак, цак, па едниот Преспа, едниот да го пуште Битола, едниот Поречие. Ама, мили драги мои, па-па-ра-па-па-па! Што дојде денот? Дојде денот да отидеме повторно во Поречие. Видовте една репортажа од таму, село Белица. Сега сме упатени кон таа дестинација таму. Од тука преку патот и право, директно, па кршкаме после Кичево, лево, за некој македонски брод. И од македонски брод, на колку? На 15 до 20 километри се наоѓа нашата дестинација за денес. А тоа е... Има две такви села со исто име. Едното се вика Горни манастирец, другото се вика Долни манастирец. Ние ќе одиме во Долни манастирец и да откриеме и раскажеме нивната приказна за денес. Што е тоа што ке ни се случува, како и на кој начин се случува, што е тоа што си го работат они како земјоделие, како сточарство, што има да ни раскажат за селото, каде се собираат, во кое дуќанче, па да се видиме таму со, дали се чува стока, па дали се чува овце, па дали се чува кози, се, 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 како што треба, да ви раскажам, едноставно да ви доловам, да го испрепрашаме, а тоа, ај, ај, кажи, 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 кажите се, да ми испораскажат селаните во село Долни манастир и едноставно да ви донесеме и пренесеме убава репортажа, прекрасна приказна. Ја нема ништо друго што да ви кажам, освен да ве поканам да бидете мои пријатели, другари и заедно и денес да доживееме авантурата наречена село Манастирец. Сега малку е тако врнежливо времето, ама па вие сте на топло. Тоа ме теши, нели? Ајде, мили драги мои, поаѓаме и село Манастирец да го откриеме денес. Тоа е нашата дестинација за денес. Ајде.
Мили драги мои, ви кажав јас дека секаде каде што вие нема да помислите или ќе помислите, јас таму ќе поминам и ќе си направам прекрасна репортажа за селото и ќе го доловиме сето она што интересно и убаво и на еден, во еден ден, за само еден миг ќе го доживееме селото како авантура. Во најавата видовте дека станува збор за село Долни Манастирец, бидејќи тука има Горни Манастирец и Долни Манастирец, ако ви кажам само Манастирец, може да се збуните, јас не ќе да бидете збунети. Токму заради тоа, за да може да ги дознаеме сите работи што се поврзани со село Долни Манастирец или тоа што е интересно, тоа што е убаво и сето она што нас не интересира, мене ми интересира да го прашам во ваше име, како соговорник го имам Чичко Миле, Анај Тиоски. Анај Тиоски. Зашто Анај Тиоски? Затоа што дедо му бил Анај Тија. Заради тоа да ви објаснам да не се буните по дома. Е, така, добар ден. Добар ден. Како си, Чичко Миле, добар ли си? Добро, супер. Цел живот тука живееш? Тука живеам. Така. И како е место во шо би кажал ти за Долни Манастирец? Место вака петка за живење. Местото за живење, како што гледате сами, супер е, добро е. Убаво е, од сите страни обиколено со планини, убаво, мирно, тивко, чисто. Чисто, мирно, добри луѓе. Така, а зошто се вика Манастирец? Па, видете, ја со према моји сознанија, манастирот изграден е негде како по мој сознание 1358 година, мисли, че не така. Ја што сум. Овој манастирот кај што бевме сега? Да. Тоа, ама вие ќе го видите во вториот дел. Да. И во селото било горе, старо село се вика. Тоа, така. Че името му е сега Куќишто. Слегле селаните озгора, се тогаш нормално турците така, таму. Така. Кога се населувале до слагале тие со првен со стока покрај водата, покрај реката. Так. Со стока и се раздвоале некои од десната страна на тоа село, некои од левата. И манастирот го добило името према манастирот. А иначе ова Долни или Горни е каде се наоѓало? Да, ова Манастирец и Горни и Долни према манастирот, а иначе ново село. Так. Се вика. Се вика како ново село, затоа што Манастирец е таму. Манастирец и ова, сега Манастирец ова е слезени пред да се прави манастирот. Кога так се направил манастирот, така, тогаш Манастирец се прекрстило, а иначе ново село. Добро. Значи, додека не бил изграден манастирот, они се симнале доле, во барање подобар живот, полудобри услови, вода, обработливо земјиште. И доше тука, го симнале селото. И после тоа го направиле манастирот и од ново село го прекрстиле манастирец. Колку жители, колку домаќинства има во моментот во Долни Манастирец? Моментов има нека во 60-70, моментално. Моментално. И до 100. Например, на викенди во недели, ја ти преку летниот може ти 150 ќе имат. И има околу 50 на до 60 постојани жители. Постојани има, тоа е. Знае ли тука зимниот период да заврне снег да напри? Знаете, имат зими. Само сега во овие времења во последниве се измени климата и не, 2-3 дена е толку, не го држи. По високото малце, ше патиштото не се чисти. Так. И тоа, тука имаме пошта, имаме ете, асфалт, имаме се скоро е пред куќи, пред асфалтот. Так. Фино е. И сега што малце сиромаштија, знаете тоа, сегде, така, према, ајче, условите за живење се многу добри. Чичко Миле, ја ќе те замолам да ме почекаш малку за момент. Вие, мили драги мои, нема да бегате никаде. Сија знаете рутината, значи ќе гостам Чичко Миле да се помисли што е тоа што следи, бидејќи му немам кажано да го изненадам, а јас ќе отидам да прошетам ни село да најдам следен соговорник кој што ќе ми каже околу земјоделието, околу сточарството, околу нешто што е поврзано со тоа со што се занимаваат луѓето тука, колку се вредни. Вие само треба да бидете таму кај што сте, да бидете нетрпеливи, да очекувате што е и кој ќе биде следниот соговорник. Што е тоа што следно ќе видите, зар не? Бидете да му не мрдате нигде, Чичко Миле повели, веднаш се враќам.
Мили, драги мој, јас дојдов и си најдов соговорник и како соговорник кој што ќе ми каже околу сточниот фонд и што е тоа како земјоделска култура и што се одгледува во село Долни Манастирец, си го најдов Гоце. Гоце, здраво, како ти е презимето, Гоце? Гоце Милошевски. Милошевски, така. Да. Ето, Гоце Милошевски бил. За да не го утам, ја одма да си препрашам на лице место. Без два. Милошевски, така. Да. Кажи ми, колку време одгледуваш или чуваш кози, овци? Од 2003. 2003. Ликвидира фирми, фактички. Так. Затоа што се ликвидира фирми, достане без работа, па да. Се... Ретирав на место часа. Так. Ама предходно имаш чувано стока? Смивале по мала количина. Так. Редо. Ама мала количина, да речем. Так. Колку за домашна потреба. Јасно. И сега моментот, со колку грла стока располагаш и со што? Моментално располагаме со 230 грла кози и овци. Так. Значи, и за домашна потреба, на кокошка таму, прасиња. Так, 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 так. Од Ево го селото го гледам вака, убаво е, прекрасно е. Со Чичко Миле направивме муебет дел од разговорот, го почнеме со Чичко Миле. Треба да се ратам да го завршиме. Меѓутоа, вака како што може да идемо сите страни огрнато со планини. Има ли доволно пасишта? Пасишта има доволно, на пример, имате доста имаше обработлива земја во времето. Значи вака кога ќе погледа село е пасивно, да речеме. Так. А на ридот имаше лозија ако бев дете од ридот од Драмницата нагоре имаше лозија. Так. Значи сега тие ги нема лозијата. Пченка се садеше по реката и тутун. Ама што би кажал ти според тебе, еве, бидејќи тука си цел живот, повеќе е ориентирано селото или подобро е за сточарство или за земјоделие? Едното и другото. Во времето било. Так. И сточарство и земјоделие. Во моментот сега колку има грла кози, крупен добиток, овци, крави на територија на ниво на цело село? Па околу 100 кози и околу 350 глави овци. На сето се. А крави? Крави 10 околу. Десетина. Ништо повеќе. А во минатото колку имало? Па крави имаше за време моја околу 70. Так. А овци имаше околу 200-300 и тогај. Козите беа пошто забранети. Немаше кози. Кози имало многу, кажуваат старите, а за тоа не знам ја. Имало баѓе, околу 10.000 во предаги затра. И сега со кози бе, што правиш ти? Зашто ги одгледуваш? За јариња и овците за јагниња или ги одгледуваш и за млеко? И едно и друго. И млеко. И млеко и сирење. Она и јарина и млеко. Така, од млекото правиш сирење, го продаваш, го произведуваш ти или го даваш млекото некаде? Не, го произведуваме, не наше. Произведуваш. Така. А има тука, се врши откуп на млеко? Не. Не, не, не дојде. Не, далеко сме од млекарите. Така. Так, далеко так, сме. Так. И сега на овците му помина времето да, за сирење, отиде времето за сирење, на козите сега му е уше малце. Да, 20 на дена при крај. И тоа ќе помине. И како иде продажбата на сирење од овци од кози? Па со пласманот, не е лош. Не е лош. Не е лошо, значи, може да надокнедиш, да ги пополниш оние дупки во буџетот за да може да се преживе едно... Па, како да кажам сега, едно солидно живење, нема ни многу за фалење, нема ни за жалење многу. Так. Значи, да бидем реално, солидно живење. Так. Во однос на земјоделските култури, ми спомна нешто дека се сади тука покрај река. Што е тоа што во моментот се сади на... Ето видите, ништо не садиме, ти кажам право. Ништо, нема ништо. Ништо, мала работа, што ти, мала работа. Само овие што се раноградинарски за себе, за собствени потреби? Ништо, колку за себе некој ко сади, толку. Значи се батали, а иначе ваѓавне пченка, ваѓавне, јас сум ваѓав по 10 тона пченка, има два крема ваѓав. По 700 килограф. Значи житна култура не просперира, кај да речеме пченица, јачме таква работа. Има доста магли, е лесна земјата за кромпир се садеше во времето исто. На времето лозија што викаш. Лозија имаше горе на ридот. И со кои малигани се вадеше грозје? А, со шекерни единици. Де тебе в тоа? Значи тоа пред 40 години остаја. Така. А во однос на тоа ако еве некој рече сега би сакал да започне да чува кози или да чува овци или да почне се занимава со нешто налик на тоа. Што ти би го советувал? Со што да почне, со колку грла да почне и на што добро внимание? Што е советот? Стоката сакат љубов. Значи сакање. Ако е сакаш,
не се видат на парите. Ние кога сме почнали со пруга, почнали со нула. Со 8 грла на кози, работевне 12 години, после децата отидува на студии на факултет, ни треба обрде на пари, да речем малце поголем, па почнали со овците, така. Да има во цела сезона на... Така, на... цела сезона да имаш што да понудиш на пазара, за да можеш да бидеш рентабилен. Да, да бидеш рентабилен, да. За секоја работа сакат љубов. Так. Финансите не се толку битни колку да ја сакаш работата, сваќаш? Апсолутно. Е, тоа е најбитното. Те разбирам. А, ама такви многу тешко има. Така си е. Така. Ништо го, ја ти благодарам, ме чека мене Чичко Миле, морам да отидам да поразговараме со него. Повелете се ако... Следен пат кој ќе се идиме да ми се пофалиш дека некој од децата дошто да ти помага, дека имаш наследници. Тука е помалиот сам. Така, и дека си го зголем од стадото, и дека пружаш љубов на повеќе кози и овци. И зубо сарно, па да се идиме зубо зарно само. Се гледам. Е, тоа е работа тамче. Види, благодарам многу. Поздрав, убав ден, пријатно. На брзинка да завршиме работата. Благодарам што ме почека малку. Здраво. Ова тело не е створено за големи физички напори и активности, за уживање. Вака. Вие видовте кого си сретнав и со кого си направив мојбет и што е тоа што го дополнивме на овој разговор како интересна содржина, а јас ќе продолжам со разговорот. Кои се соседни села на село Манастирец? Епа, соседни села се Горни Манастирец, Тополница, Драгов дол, Модриште, ова таде преку ридо тука Слатина, тие. Селото се наоѓа на колку метри надморска висина? На 500 месечни, така мислам. Има река што поминува ни селото? Имат ли таа претежно зимниот период до 2-3 месеца тука, не мало ако дојат према снег како ќе имат. Порано имаше вода, таа паѓи до недека до априлот е цел, ама сега како што пропадна така и... Пропадна дното, коритото и сега почна вода да се губи. И се губи твоата од скоро од извори. Ама од кога имате водовото село? Од 80-ти, од 70-ти, од 60-ти години? Ние имаме негде... 84-та беше така 84-та. Од тогаш имаме водовод. И струја предпоставам тоа. А струја, струја имаме ние од 50-ти... Четврта од 55-та година, тука негде кај има мала централа на река Треска, селото Драгов дол. И вие таму со струја снабдени обезбедени? Не, од светне уште 54-та година. Браво. Први сне овде во поречиво осветлени. Први Драгодол, па после ние, после Брутна така. Ти има мала таму, али најпрв ние... Так. Ова место осветлено. Кажете ми, има ли и дали се што постои основно училиште во селото? И дали е централно или подрачно? Во село, моментално лично во ова село, не, во тоа Горни Манастирец, меѓу Горни Манастирец и Долни, постои. На медијата има школа? Да, има школа, тука, во времето бевне околу 4, јас во моје време бевне ученици 400-450. Сега, дали има 20-30? Добро, на... 70 жители, на 70 жители до 150 што биднувате преку летниот период, мабетов да имате 30-тина дечиња е успех, бидејќи има... Рачунајте дека и од околните села, идат од Срешнево, идат од Срешнево, чак има дори од Крапа тука деца. Так. Чак имате од Грешница.
Ај вака да ве прашам сега, слушнав, наслушнав една убава, интересна, благородна работа што се случува во селото, па да поразговарам околу тоа. Слушнам дека тука во ова село имало доста мајки, односно жени, кои што зимаат дечиња да ги чуваат, да ги згрижуваат. Дечиња кои што се без родители, деца кои што се од дом, и они едноставно доаѓаат како згрижувачко семејство, ги згрижуваат и така имаат пораснато генерации дечиња во ова село. Има ли вистина во тоа и колку жени, односно колку мајки го прават тоа во селото? И дали знаете колку дечиња имало до сега? Точно не знам, негде околу 2-13 дечиња имаат. Може и више. Пораснато? Па, сега моментално имат и пораснато и заминато, што се веќе некој ни Скопје, некој дури странство има поедено од тие дечиња. Така. Колку има фамилии кои што се кои што згрижува дечиња? Сега ќе ви кажам, негде има околу 10 фамилии. 10 фамилии. Да. Тоа е убава работа. Јас би сакал искрено почесто да среќам по селата или да слушнам за ваква некоја благородна убава работа каде што фамилии едноставно згрижуваат дечиња, бидејќи тоа е пак на крајот и човечно, и убаво, и доблесно, и нема збор. Чкомине, јас само може да ти заблагодарам што оди од времето да малку поразговарам и на сите некои што не гледат, да му доловиме што значи да се биде жител или човек кој што живее во село Долни Манастирец. Колку е убаво, колку е прекрасно местото и само уште за крај, има ли доволно патна сигнализација за да може лесно да се најде селото? Ако сака некој посова репортажа да дојде. Патна сигнализација. Видовте сами на идејќи, првенноставно. Добро, од македонски брод, затоа што претходно имам доаѓано, од македонски брод и... Знаете каде? А иначе таму, ете, например, кај мостот, на патот, има. Имат после мостот одма, како што е испланирано на влезот, така ги спланира да се влезе, затоа таму е поставена сигнализација. Ама нема претходно. Не, е па тоа е, затоа ви... Нема во македонски брод за да се покаже каде, ама ако знаеш, потпрашаш, ти кажат каде треба. Има некој... Јас имам среќавано странци. Да. Странци. А ако со навигатори се, ќе застанет, јај, ќе ме праша, не, Скопје. Си залутал, го се не му веал. Кичево, после, ќе му кажам, Кичево тама треба. Или Скопје, Прилеп, пак Скопје си му веал. Да. А тој залутал вама. Да. И па немате едноставно она што ме прашавте за патна сигнализација. Да, тоа е јасно. Еве да се поправи апел и од Чичко Мили од мене да се поправи патната сигнализација, да може сите оние кои што гледаат тоа репортажа и кечат па ово и прекрасно село, вреди да се посети и да се дојде, да може да го направат тоа. Чичко Мили, ти благодарам, се гледаме зубово зарно, нека следна прилика и да поразговарам и да помобитиме за поубо и повесели теми и се разбира да биде се тоа за што зборнаме, малце поубаво и посредено следниот пат кој ќе се видиме. Пријатно, убав ден. Кога си имаш бачило и кога си имаш овци, па околу 100 комада, односно 100 грла, е вак изгледа, која ќе си ги дотераш дома после пасење, односно после испасување на стоката и што е тоа што чека. Они чекаат да дојде газата и се разбира да ги измолзе, за после тоа да може да се направи прекрасно и вкусно сирење, кое што сите ние го дегустираме и уживаме во вкусот на прекрасното овчо сирење од нашите краишта, се разбира од нашата мила и драга мајка Македонија, од различни делови, нели, каде што има стока и каде што луѓето чуваат и се занимава со сточарство. Ова е трлото, односно трлото на бачилото на Гоце, и јас чисто само влегов колку за да ви кажам, го слушнавте Гоце што кажа во однос на козите, во однос на овците, што е тоа со што се занимава он и како и на кој начин он пробува да успе да
едноставно преживеа во денешницава и во ова време каде што некои работи се и малку по-скапи од други, некои малку по-скапи од други, така натаму и така натаму. Како и сите ние што се обидуваме нели да преживееме. Меѓутоа, јас за крајот на репортажата, на првиот дел репортажата за село Долни Манастирец, само ќе ви кажам дека гледате, гледате што се случува, гледате. И овците веќе се спремаат за спиење. Гледате таму кај се горе, ставени онаму. Ене, гледи едни врз други. Знаете зошто овците? Овците, ја знаете ли што откри за овците? Овците да ти биле професионални гушкачи. Значи, викам, зошто овците се гушкат? Затоа што било ладно навечер, не за да не бидејќи претежно спијат во места каде што е многу ладно, по планини, по бачила, високо горе, и они за да може тоа, така и дојдемо, дојдемо, шумо топло, шумо топло. И на тој начин се топлат. И никогаш не е ладно на овците. Така да знаете, ја ги гледам од овде, не му е ладно, дури мабетов, гледа ги, се собираат сите на едно место, тамо се стационираат за да се гушкаат, се спремат за гушкање. Ја ќе ги оставам овците да се гушкаат, вас ќе ви оставам на социјалните мрежи да не пратите, да не заборавите, моје село со Томче на Facebook и кликнувате лайкови, за да може што повеќе од вас да стана дел од нашето семејство на Facebook страната, нели, моје село со Томче, и да го зголемиме семејството, да имаме што повеќе фанови, поддржувачи и пријатели на таа страна. А доколку сакате да дознаете што е тоа најново, таму ќе го прочитате, а доколку сакате да видите што тоа најново што сме го направиле, ќе отидете на нашата на нашиот YouTube канал, моје село или мај видечи, таму ќе ги видите најновите. Почна да ставам работи од шеста сезона. Така да, отидете, проверете, видете некои од поинтересните видеа што до сега се поминати, од репортажите што до сега ги имаме направено во шестата сезона, и кој села ги има посетено, и после тоа ќе коментирам, ќе дискутирам. Така, сега во основа добро расположение, ќе почне да бидно ладно, да, на вистина ладно, и отидов јас, ќе се симна во подрумот доле, за да може чекај. Отидов ја доле во подрумот да се стоплам, да... Таму веќе горат и така, запали логин, а вие си знаете, у четврток се гледа. Ајде, чао!